Добре дојде во студио за Слободан Унковски, режисер. Вечерва е вашата премиера, Огнени јазици. Распродадена е неколку недели однапред, како што прочитав. Како се случи повторното враќање, формирање на овој култен, легендарен двоец Унковски-Стефановски? Па, добре, ние стално сме во контакт со Горан, нели? Мислам, не сме работели на негов текст од Демонот во Дебармал во драмски. Тоа беше одамна. Па, претедно 7-8 години беше, можда 7, да. И таа игра уште практично, јако моментално, овој момент не игра. Се појави тој текст, Горан рече дека пишува за Кирил и Методи. Јас се зачудив малку, зашто мисля дека темата е така малце историска многу. Меѓутоа, понатаму кога се појави текстот, се види дека всушност е за јазикот, за преводот и по мене за многу аспекти на денешната состојба на духот во Македонија, на наши дилеми и прашања и така натаму, на кои што драмата не дава одговор, меѓутоа ги отвара. Така да ми беше интересно да седнам и да ја сработам. Добро, Огнени јазици ви предизвика бура во јавноста по обраќањето на Оригјански на Фејсбук, знаете. За тоа кон министерката Канчевска и кажа дека работите во ненормални услови, дека немате парно, немате никакво затоплување. Да. Па практично тоа е дел од цела низа на, така да кажем, на проблеми. Едните се недоволно средства за опремување на представата, јако да речеме вкупната сума е можеби да речеме таа една прва категорија пари што дава Министерството званично. За таква представа со мене, со Горан, со моите стандардни соработници што кои работам по Европа да ги донесам, тие пари не се доволни никогаш. И да се опреми како треба. Така да представата е што видовме направиме од немање доволно средства квалитет и со едно големо залагање и на Игор Тошевски, и на Оригјански, и мој, и на сите други, да склопиме и да функционира одлично. Што се отнесува до грејењето навистина немаше грејење овие 2 месеца, смрзнавме таму. Некогаш тоа беше за надворешните температури, бидејќи не беа доволно паднати или како топлификација работи. Меѓутоа другото беше очигледно дека беше нешто неплатено, една сума. Вчера првпат видов дека има некој грејење, што за мене и за работата на глумците е предосно, зашто вчера си играше представа. Така да тоа е дел, знаете, има такви милион проблеми во разни институции што не се говорат, бидејќи нема кој да ги каже. Бидејќи директорите се практично поставени од Министерството и како што не може да се збори за студентските домови, дали се какви се, така и за театри кои што се соочуваат со хроничен недостаток на средства за базични дејности, за базични активности. Така да една представа, да речеме, не знам, Фигаровата женитба и развод во Белград, не мора многу подалеку, кошташе дека 120 до 150 илјади евра. Овдека ова представа на врвниот македонски драмски автор Горан Стефановски во драмски театар не преоѓа 20 и неколку илјади евра. Така да тоа доста зборува за интересот на државата за живата уметност. Ја не знам сега би плаќаат други проекти што се појават, што не знаеме од кај се финансираат, меѓутоа ова што е редовно финансирање, тоа е. Знаете што одговори Министерката за култура? Дека таа не е директор на топлификација, од каде ви правото од неа да барате парно? Да. Знаете како, ароганцијата е позната како тип на однесување на оваа власт, така да тука ништо не зачудува во тој одговор. Ја повеќе пати реков во разни интервјуа дека не е одговора на едно писмо што се праќа. Мислам, кое што не ја одговара, да речеме. Меѓутоа тоа е, тука не можам да коригирам, тоа е така како што е. Така да никој нема кој да каже дека не се платени сметките, затоа што ние не сме субјекти во театарот, а сето друго го контролира Министерството, така да нема кој да покаже дека евентуално не биле платени сметки. И практично изгледа дека беа платени за да се пушти грејењето, зашто се пушти после интервенцијата на Оригјански. Меѓутоа, грејењето е навистина периферен проблем, зашто е подраматични се другите проблеми. Мислам, од
функционирање на целата култура од други аспекти. Тоа бара една посериозна и поголема анализа. Да. Министриката за култура исто така ве подсети и јавноста подсети дека ќе присуствува на премиерата на вашата премиера, бидејќи истата се реализира и финансира благодарение на годишната програма на Министерството за култура. Видете, и германци, изгубени германци беше финансирано од Министерството за култура, па не дојде никој да го види. Мислам, просто вака како детај, не ти ми фали нешто, него просто да кажа. Така да, точно е дека таа представа е дел од годишната програма на Министерството за култура. Не е благодарејќи, него нормално е Министерството да финансира представи, па дури и мој, мислам се едно што може би ме сака, не ме сака. Така да, ако дојдат, добро, ако не дојдат, не, мислам, не се разбира, никој не финансира ништо од негови пари. Мислам, тоа се исто мои пари или ваши, или не знам чири, кои што се финансираат во таа представа, во таа програма, така да немаме кому да бидеме благодарни специјално, мислам, тоа се една нормална постапка во една нормална држава да има министерство кое што е во служба на граѓаните, значи и во моја служба, и да финансира ако театарот, ако комисиите таму што ги имаат, најдат дека е адекватно да поддржат мој проект. Лани, например, една книга беше предложена, анализа на мојата работа и така натаму, па не доби ни динар. Значи, благодарејќи исто на министерството. Така. Да. Вчера гледав една дебата со Ким Мехмети. Да, ја гледав. Гледавте. Тоаш слушнавте дека како огорчено говори како медиумите работат во моментов некои во шупи, по станови и така натаму. Подготвени сте да работите во шупи. Господин Неунковски наместо Министерката за култура ви вели дека благодарение на неа, на незината добра волја и милост, да. Вие работите во Рамси. Знаете како, кога се објави пресудата за Кежаровски, имав една дилема дали воопшто треба да излезам со премиера на оваа представа, затоа што некако тоа е тоа што ја можам да го кажам. Од друга страна пак тоа што има сега две мои представи во Скопје после долго време нови, едната умената, едната во Драмски, мислам дека влијае на разбирањето на натре во колективите што е тоа што стварно е озбилна работа и на една цела публика која се враќа и која доаѓа да ги гледа тие представи. Така да обете представи германци веќе знам сигурно бидејќи се играат 30-40 пати, има многу публика. А исто така сум сигурен за огнени јазици дека има многу публика, бидејќи тоа се представи кои што покажуваат дека ова место имало еден озбилен театар еднаш порано и дека може тој театар озбилно да се врати. Така да е моите сите напори последниве 20 години да направам свој театар, за жал се покажа неуспешни од разни причини. Просто може да не ме бива за тоа. Меѓутоа, не гледам зашто би работел по шупи, а други да работат во злато. Значи, немам никаква амбиција да влезам умената таму поред врата, не сум влегол до сега, не знам дали ќе влезам воопшто. Зашто мислам дека еден театар што вообичаено би требало да кошта 15 до 18 милиони евра, од тој габарит театар, кошта 40 милиони скоро. Мислам дека тоа не е добро. Драмски има 25 рефлектори, например, овој театар ќе што работи. Така да не зборам за другите услови околу што се. И така натаму. Така да, ако треба и по шупи и по станови, можеме и по шупи и по станови. Малку сум стар за по шупи и по станови, али може да пробам да видам. На други места по Европа кај што работам, баш не работам по шупи и по станови, работам во озбилни театри.